ме израдува веста дека авторите се нафатиле токму за Венециското биенале да подготват проект кој ќе направи една архитектонска дисекција на таканаречениот проект Скопје 2014, која отвора можност за нови согледувања за начините со кои ќе можеме да се справиме со ова наследство кое де факто ќе остави белези на архитектурата на главниот град. Архитектурата носи во себе, како ретко која од уметностите, голема одговорност. Одговорност затоа што станува збор за објекти со кои живееме, односно живеат со нас и не надживуваат. Не е сеедно што и како ќе биде изградено. Градбите долго по настанувањето зборуваат и за етиката и за предизвикот на своето време. Појдовната идеја на нашиот проект, со кој што Република Македонија ќе се претстави во Венеција, е современо читање на градскиот простор, односно потенцирање на вредноста на оној јавен споделен простор. Локациски задачата е врзана за Скопје и во таа смисла freeing space или ослободување на просторот го испитува наследството кое зад себе го остави она градежна активност во јавноста позната како Скопје, проект Скопје 2014.